Добар ден на сите. И оваа година Општина Куманово, како и до сега, традиционално изврши избор за сувенир на годината на општината. Оваа година имавме четири учесници на конкурсот кој што претходно беше јавно објавен и имам чест да го претставам сувенирот кој што е избран оваа година од страна на надлежната комисија, а се работи за дело изработено од страна на Наташа Кузмановска од Скопје, слика на стакло на Занаетчискиот дом во Куманово. Оваа година имавме конкуренција на повеќе дела. Верувам дека самиот сувенир кој што е денеска тука со нас претставува едно уникатно издание на нашиот занаетчиски дом и одредени елементи од градскиот плоштад со заштитниот грб на градот. Ги поттикнувам сите автори да продолжат да работат и да се пријавуваат на нашиот конкурс, а во оваа прилика сакам да се заблагодарам и јавно на авторката со која што денеска ќе потпишеме и договор за соработка во следниот период. Таа ќе има обврска, покрај тоа што ќе ја добие, нели, јубилејната награда во износ од 30.000 денари, да испорача и одреден број на сувенири на општината, кои што ние вообичаено ги вручуваме на гостите на градот во свечени прилики. Благодарам. Дали имате прашање? Имаме во точката да дадеме две изјава. Имаме вон темата. Може ли да поставиме прашање? Може. Може.